Доколку правилно не го одлагаме, ево, отпадот, може ли да ни кажете кои се последиците? Така, овој отпад навидум делува како нетоксичен, меѓутоа станува опасен кога со него нема правилно да се постапи. Ако го фрлите овој отпад измешан со комуналниот во обичен контејнер, тој ќе заврши на депонија. Разнишен од временските околности, дожд, снег, отровните хемикалии кои што ги има во себе можат да истечат и да навлезат во подземните води, ќе навлезат во синџирот за исхрана и се знае каде доаѓаат, на нашата трпеза, преку нашата храна. Болестите се многу и опасни по здравјето на човекот, последиците се фатални. Оттука со мал правилен чекор правиме многу, а мал погрешен чекор не чини многу. Така што едноставно кога имаме достапен сервис од два контејнери, секој за посебна намена, да ги фрлиме работите на правилното место. Не чини ништо, ниту бара нешто посебен труд, само да ги фрлиме и да бидеме одговорни за отпадот кој што ние самите го создаваме.